Значи, ми е чест што денеска сме тука со наши ученици, со родителиве, со наставниците кои имат најголема заслуга и секогаш се со наши ученици и се наш најверен партнер, бидејќи преку нив ги организираме и училиштава и преку нив ги организираме сите овие проекти. Значи, денеска преку култура, што се вика и ликовни дела што ги направиле наши ученици, фактички ја презентираме нивната иднина и како гледат, значи, да исчекориме сите заедно и да го градиме иднинава сите заедно. Јас као градоначалник на Општина Чаир уште еднаш ќе потенцирам дека секогаш сме отворени као Општина за вакви проекти и не, како што кажа и Диана, не е првиот проект со организацијава Цивил што го правиме, но бидете уверени дека не е ни последен и на вистина ќе гледаме нашата соработка да продолжува и војнина. Ви благодарам за присуството и во овие моменти стварно сум изненаден од она што сте го сработиле и мислам дека ова ќе се вреднува и секогаш ќе гледаме да бидеме, значи, потик за да помагаме и да има вакви проекти. Ви благодарам многу. Ви фалим дерет шум. Мирдита, жердеќе, детве, јас овде гледам трудови, ликовни трудови кои можат да бидат сведоштво и порака за целиот свет. Знам, иако сте мали, иако сте млади, иако сте деца, знам дека гледате вести. Знам дека ги слушате возрастните како коментираат за тоа што се случува во светот. Сакам само да ви порачам дека ова што сте го направила овде, сликнете го, ставете го во електронска форма, пуштете ги пораките нека одат во светот. Чекор по чекор ќе успееме, верувам во тоа, инаку не би бил денеска овде, ќе успееме да го промовираме мирот, да ги промовираме почитта и љубовта меѓу луѓето. Ние возрастните, не велам ние овде што сме, меѓутоа возрастната генерација, ви оставаат малку тежок свет. Меѓутоа овие слики овде денеска и вие самите, вашите погледи, зборуваат за тоа дека вие кога ќе дојдете да го владеете овој свет, ќе биде подобар. Барем малку подобар од она што ние успеавме или не успеавме да го направиме. Многу ви благодарам за овие пораки. Му благодарам на господинот Ганију, кој навистина е секогаш отворен максимално за сите наши пораки, активности и соработка. Верувам дека ова ќе биде општината која ќе биде позната во наредните денови, месеци и во наредниот период и во Европа, токму поради овие ваши амбасадорски трудови. И заради тоа, верувам дека и овој труд, овој напор што сте го вложиле вие и вашите ценети наставнички и наставници, ќе биде виден и во најмалку во Министерството за надворешни работи на големото војводство Луксембург, а се разбира и во европски, во други европски држави и во други европски престолнини. Верувам дека вашиот напор, вашата порака, вашите бои, вашата креативност ќе допрат до што е можно повеќе срца во Европа и во светот. За мир, за љубов и за почит меѓу луѓето. Ви благодарам многу. Палим дере чум.